се докаже и покаже досега дека е јасно дека оваа влада има некоја намера. Но каква е таа намера, ние како опозиција сакаме овде да ја расчистиме. Дали е таа намера подобрување на квалитетот на административните службеници или зауздување на тие административни службеници со тоа што се загрозува со ова законско решение и нивниот интегритет и нивниот квалитет. За тоа каков е амбиентот во кој што се носи или се носат овие законски решения, беа кажени и докажени работи, бидејќи беа покажени писма од релевантни синдикати кои што велат дека не се согласуваат со решенијата кои што ги имаме во овие закони, па и во овој закон за административни службеници. Значи, синдикатите не се за тоа. Не се согласуваат. Министерството или, да кажеме, администрацијата ќе молчи сигурно за овие законски решенија со оглед на тоа што може да очекува после донесувањето на овие законски решенија да ѝ се случи. Во овој закон за административни службеници би сакал конкретно по некои членови да обрнам внимание, иако колегите ги кажа обштите забелешки, јас би сакал и конкретно да кажам по некои членови кои што ги содржат овие законски решенија. Уште во почетокот, например, во член 2, набројувајќи ги административните работи, не е целосно, абсолютно јасно што значи зборот информативни работи. Или пак на крај и други работи од административна природа. Ниедно законско решение не треба да има вакви реченици, вакви формулации, со оглед на тоа што треба работите да бидат многу јасни, со оглед на тоа што се работи за една многу осетлива и за многу голема група на вработени граѓани на Република Македонија. Понатаму во делот административен службеник, што е, тука вршиме фактички спојување на државните и јавните службеници во Република Македонија и се решава тоа да биде во едно законско решение. Јас би се осврнал повеќе не на исклучуците кои што ги прави ова законско решение и не ги опфаќа, туку би се осврнал на тоа кој е одговорен за глава 3, т.е. координативен орган за управување со администрацијата во Република Македонија или со административните службеници. Сигурно дека Министерството за информатичко општество, во кое што делокруг на обврски во член 7 стои околу 21 обврска, би сакал да ни каже нешто, ако може заменик министерот, за регистрот на вработени во јавниот сектор. Беше кажено од еден колега и јас ке повторам, министерот за информатичко општество веќе година и пол, две, ни обекева дека ние, еве, како собрание, ке го знаеме тој број на административни и државни и јавни службеници во Република Македонија, т.е. дека ќе го имаме тој регистр. И сега се прашуваме, еве, јас лично, како пратеник, како човек кој што треба да гласа или да не гласа, да каже нешто за или да каже нешто против ова законско решение. Колку имаме фактички ние административни службеници во Република Македонија? Тоа е државна тајна. Како можам јас да сносам одговорност, да гласам за нешто, кога не знам за колку луѓе сето тоа се однесува? Оваа наша држава покажува, оваа наша влада докажува, дека со овие законски решенија, со почнување на примената последна година, па после две години, па после три години за тие кои што се вработени, дека фактички не сака да го отвори бројот на колку луѓе плаќаат граѓаните на Република Македонија како државна администрација, како јавна администрација. Ние можеме да видиме од буџетите кои што ги носиме и разгледуваме овде во собранието на Република Македонија дека секоја година ставките за плати и на доместоци во министерствата, во јавните предпријатија кои што ни се наувид, во агенциите, во фондовите, ни се зголемуваат. Ни се зголемуваат затоа што не се зголемуваат платите. Генерално носите закони да тие плати останат, како и оваа година, на исто ниво, туку се зголемува бројот на невработени. Па државна јавна тајна е дека имаме голем број невработени кои што не одат на работа, а земаат плата. Значи, прво,
требаше во овој период, додека разгледувавме низа и низа измени во законите за државна, во законите за јавна администрација, да се расчистат многу работи, а па после тоа да носевме едно вакво решение, кое што ке ни кажеше за колку луѓе се работи. Ние не знаеме сега дали се 120 000, дали се 140, 160 000, така си зборуваме, така си кажуваме. Затоа што не можеме да дојдеме, ниту ни е презентирана една таква, еден таков регистар кој што треба согласно законот да го направи информатичкото општество, Министерството за информатичко општество и администрација. А јас сум сигурен дека таа бројка ја има министрот, ја има може 1-2 луѓе во Република Македонија, бидејќи тоа се прави, ако го сакаш да го направиш, за еден месец. Втор сегмент во кој што сакам да се осврнам е делот кој што се однесува на глава 3 или Агенцијата за администрација. Агенцијата за администрација е таа која што ќе ги води сите овие работи за испити, за обуки и за тоа како ќе се вработуваат сите тие административни службеници или како ќе напредуваат во својата кариера. Што се однесува до таа агенција, овде имаме да таа агенција или директорот на таа агенција дава извештај, годишен извештај пред Собранието на Република Македонија. А во членот 16, кога се кажува кој може да биде именуван за директор на агенцијата, има еден многу смешен за мене став, кој што вели треба да не е член на орган на политичка партија. Па сите знаеме, овде мнозинството, сите директори на јавни институции, на регулаторни тела, на агенции, на не знам што, ги става од своите редови. И сега, ако не треба да биде член на орган на политичка партија, тогаш тоа е едноставно, тој дава оставка на таа политичка функција и си го презема тоа што треба да си го преземе. И затоа не треба да стои еден таков, една таква одлога, каа во која што тој не треба да биде член на орган на политичка партија, бидејќи тоа се подразбира. Срамота е за едно законско решение да имаме таков член. Исто така, ако веќе бираме директор и ако сакаме транспарентност, ако сакаме консензус, ако сакаме подршка на овој закон, тогаш зошто тој директор на Агенцијата за администрација не го бираме со 2/3 мнозинство. Не го бираме сите заедно. Стручно, квалитетно лице кое што ќе одговара согласно ова што го пишува во новото законско решение до крајот на март со програма со тоа што направил во претходната година. Или зошто во тоа во членот кај што вели како се разрешува тој директор, не стои член дека ќе биде разрешен ако не му биде усвоено тоа што ќе го даде како тоа што го стравотил во претходната година. Ако не биде усвоен, автоматски треба да биде тој директор на Агенцијата за администрација да си поднесе оставка. Значи, тоа се дилеми кои што, за жал, ова законско решение ги наметнува, како и најголемиот проблем во оценувањето, тоа е делот кој што најмногу ги плаши административните вработени во администрацијата, кој што сигурно дека ќе ги држи за узди и нема да им даде слободно, квалитетно и соодветно да си ја извршуваат својата работна обврска на работното место кај што ќе работат или кај што се вработени. Затоа што оценувањето во кое што оценка 75% е од раководителот и во кое што ви беше прочитано стои став дека не задоволува, значи веднаш отказ, сигурно дека нема да направи некој административен службеник да се осеќа онака како што треба со сиот елан за извршување на своите работни задачи на работното место. Оценката два пати не задоволува или делумно задоволува, пак значи отказ. И тоа може, мора јасно и гласно да се каже на вработените во администрацијата дека секоја оценка не задоволува или два пати оценка делумно задоволува, значи отказ од работните места и ништо друго. Е токму тие клучни членови се оние кои што
не ни дозволуваат во оваа фаза да гласаме за ова законско решение.